Градоначалникот на Центар тврди дека со предлог деталниот урбанистички план за централното градско подрачје Мал Ринг ќе се спречи да се комплетира проектот Скопје 2014-та. Неизградените споменици од проектот никогаш нема да никнат онаму каде што се предвидени и наместо нив ќе има зеленило. Згради со намена А2 за домување, впишани во претходниот план, сега ќе се пренаменат и ќе бидат дадени на државни институции што се занимаваат со култура. Вчера пак од Асоциацијата на архитекти на Македонија побараа градоначалникот Богданович да го повлече предлог деталниот урбанистички план за Мал Ринг, за кој денес содржа јавна презентација. Сметаа дека јавна презентација не смее да има, се додека спорните објекти не бидат целосно исфрлени. Планот кој што го работиме, односно кој што денес го презентира, не го правиме за да ние протуркаме нешто или како што се кажуваше да легализираме, него напротив. Баш со одредени потези кои што се случуваат, односно работи кои што ги правиме, правиме баш со цел дел по дел да отстрануваме тој проект Скопје 2014. Само да напоменам, тие што имаат повеќе искуство, овој план е менуван во една година 3 или 4 пати, ако не се лажам. Дел од архитектите присутни на јавната презентација побараа од Општина Центар да действува порадикално и да урне некои од објектите. Во овој предлог ДУП се стопира и се брише незапочнатото, а се отстрануваат и насоките од предходниот план, затоа фасадите да бидат во стил барок и другите карактеристични стилови. Но мора некои работи да се срушат за да се реши радикално проблемот, кој што друго решение нема. Овдека имате бруто процентна изградено 73,4. За градбиот проектот Скопје 2014-та во моментов има 29 постапки во обвинителството. Богданович уверува дека ќе интервенира во деловите од планот за катната гаража кај собрание, шпанските скали, споменикот Мајка Тереза. Но сето тоа откако ќе завршат процесите.